секојдневните моменти се подобри доколку ги поминете со најблиските и без да ви недостига време. Уживајте во Аргета без грижи. Македонија живееме во време кога нели сите некаде брзаме да создадеме семејство, да направиме пари, брзаме пред се за да стигнеме на работа, но во сето ова и брзање забораваме да си ги остварваме нашите цели. Ета, јас на пример рано наутро имав еден куп обврски кој што треба да ги завршам пред да дојдам овде во студиото на канал 77, но сепак не успеав поради тоа што нели и немав време, замислете, ниту пак да појадувам. А не случајно сите велат дека појадокот е, би рекла, најбит ниот нели оброк во денот. Јас кога не појадувам рано наутро сум нерасположена, тоа може да го потврдат сите мои колеги овде во студиото на канал 77, и затоа одлучи во иднина никогаш да не го прескокнувам појадокот, бидејќи е најбитен оброк во денот, а моите секојдневни моменти ќе бидат, јас мислам, подобри без прескокнат појадок. Баш ме интересира како размислувате вие, дали вие ако не го прескукнете појадокот, вашите секојдневни моменти или вашето секојдневие ќе биде подобро, без што инаку вашите секојдневни моменти би биле подобри. Јас би рекла дека и денес ќе може да го напишете вашиот одговор на вебсајтот www.argeta-best.com и можете да освоите уште еднаш, и денес ве подсетуваме награда во вредност од неверојатни 50.000 динари. Награда која што мислам дека ќе ви помогнат, односно овие пари, да си ги направите вашите секојдневни моменти да ви бидат навистина подобри. Уште веднаш вклучете се на овој вебсајт, уште еднаш ќе ви го повторам www.argeta-best.com. Ние се враќаме малку подоцна повторно во Лутер со доста интересни информации, но сега да ги слушнем уште еднаш кратките реклами кои што ќе имаме следни на радио и продолжуваме да се релаксираме со одлична забавна музика. Без вештачки адитиви, без глутен, без грижи, едноставно Аргета. А како ти најмногу ја сакаш? Не знам колку сте знаеле дека едно просечно американско семејство, домакинството, односно американско домакинство, троши некаде околу 90% од својот буџет за храна, и замислете го троши на оние процесирани прехранбени производи, и затоа тие се нели изложени на една цела палета на вештачки прехранбени адитиви, од кои што многу може да имаат сериозни проблеми со здравјето. Адитивите за храна се оние кои што се користат со векови за подобрување сепак на изгледот и вкусот на храната и за продолжување на рокот на трајање. Сепак, дали овие адитиви навистина додаваат било каква вредност во вашата храна која што ја внесувате, би рекла, секојдневно? Адитивите станаат делот из храната на човекот за да се олесни она процесирање, пакување и складирање. И не знам колку вие сте подготвени да го ризикувате вашето собствено здравје за сметка или на изгледот и на трајноста на храната која што ја конзумира секојдневно. Ако мене ме прашате, ето, јас на пример не сум спремна и ги одбегнувам сите овие производи колку нормално, нели што можам. Па затоа Аргета паштетата ми е најверен пријател рано наутро кога седнувам на маса да појадувам, и мора да кажам, кога јадам Аргета знам дека не внесувам никакви штетни работи, односно не внесувам штетни адитиви, не внесувам штетни конзерванси и пред се не внесувам штетен глутен. Затоа размислете добро рано наутро кој производ ќе го имате на маса за вашиот прв обрак. Сите оние кои што ете можеби моментално или покасно се вклучија во програма, да ве подсетиме дека се уште е во тек еден доста интересен натпревар во кој што Аргета ве повикува да напишете без што вашите секојдневни моменти би биле навистина подобри. Додека овде течеше музиката и ние се релаксиравме со навистина прекрасна музика на радио и во студиото разговаравме заедно со моите колеги, морам да ви кажам дека имавме доста интересни креативни одговори. Ете, колегите од студиото сакаат да го поминат денот без нервози, без второ кафе, без гужви во собраќа,
додека патуваат овде до работа, а некој од моите колеги сака да го помине денот и без мене во студиото. Јас веќе го дадов мојот одговор. Мојот ден е подобар доколку не го пропуштам појадокот, а знаете што е најдобро за вашиот појадок, тоа е аргета паштета. Вклучете се и вие, Македонија, и со ваш одговор, напишете го вашиот одговор, односно вашето мислење на www.argeta-bez.com и нормално најкреативните ќе се добијат награда во вредност, рековме, до 50.000 денари, кои што ќе ги подобрат вашите, јас мислам секојдневни моменти, бидејќи 50.000 денари, нели не е мала сума на пари. Ние продолжуваме да слушаме добра музика, јас овде некаде морам да ви кажам чао, бидејќи ете, одам да појадувам, Аргета паштета, рековме, мојот умилен производ, кога нели, ево прашање појадокот. Вие со мене се слушате утре во стандартно време, во точно 7 часот и утре повторно ќе го пиеме сите заедно нашето првоутринско кафе и нормално сите заедно утре повторно ќе слушаме одлична музика. Веќе мојата драга колешка Емилија е спремна од скопското студио каде што токму во точно 11 часот ќе се вклучи отаму и ќе ве релаксира со добар муабет и со добра музика. За крај потсетувам само дека главниот одговорен уредник ни е Весна Крстева, водител ви бев јас и Мона Трнинкова, продуцент кој што ова утро ве релаксираше со навистина прекрасна музика ви беше Лазар Малинов или Диджо Лазе, продукција Канал 77, денешната дата е 8 мај 2018. Ве сакаме сите, Македонија, чао, до утре.